Република Македонија обезбеди пристап до 14 бази на податоци на ЕПСКО, кои вкупно опфаќаат околу 50.000 списанија. На оваа тема беше предавањето кое денеска се одржа во просториите на Градската библиотека, во соработка со Националната универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ од Скопје и Македонски електронски библиотеки. Денес имаме прилика да се запознаеме подетално со начинот на влегување, пребарување, користење на резултатите од информацискиот систем ЕПСКО. Како локални координатори на проектот се Националната установа Универзитетска библиотека „Свети Климент Охридски“ Битола и Универзитетот „Свети Климент Охридски“ од Битола. На овој начин сакаме да им ги претставиме ЕПСКО базите, бидејќи на денешно време во ова море на информации кои што ги имаме на интернет, навистина истражувачите се соочуваат со проблемот до кои информации да дојдат и кои се информациите кои што им се потребни за нивните истражувања. Токму со ова денешно предавање сакаме дел од тие дилеми да ги расчистиме, да си ги расчистат всушност и студентите на нашиот универзитет, за да можат да подготвуваат подобри семинарски трудови, а магистрантите и докторантите исто така да им биде олеснат пристапот до овие бази на научни податоци. Пристапот до овие бази ќе овозможи подобрување на условите за работа на научно-истражувачкиот кадар во Република Македонија, како и приближување на резултатите од научно-истражувачката дејност до светските научни достигнувања. Професорите и студентите на високообразовните и јавните научни установи ќе имаат онлајн пристап до високо цитирани научни списанија, со што ќе се постигне унапредување на квалитетот на високото образование, како и континуирано следење на најновите резултати од научно-истражувачката дејност во светот.